со традиционалниот меѓународен фолклорен фестивал и концерт на босански севдалинки и изворни македонски песни, вчера вечер започна чествувањето на празникот Четарсе во Штип, со настап на оркестарот на Културно-уметничкото друштво Живинице од Босна и Херцеговина и оркестарот на народни песни на Државното средно музичко училиште Сергеј Михајлов, продолжи традицијата на соработка на нашите музичари и играорци со КУД Живинице. Па ми нисмо први пут, прие две године смо са. Пред две години овде гостуваше нашата помлада постава. Потоа членови на Уметничкото друштво од Штип ни беа на гости во Живинице. Добро се познаваме. Познанството прераснува во големо пријателство. Мислам дека соработката долго ќе трае. Децата се поврзаа генерациски, но ги поврзува и тоа што ја шират својата култура. На овој начин го чуваме и негуваме културното наследство. Со него се идентификуваме, но и зближуваме. Па ние сме балканци, еден народ. Мора да се почитуваме и зближуваме преку културата, која е основа на живеењето на секој народ. Прави пут, оним вриједностима које смо некад ми живели. Празничната програма продолжува вечерва во Домот на културата Ацо Шопов со фестивалот Балканска фолклорна китка во 18 часот и 30 минути и со настап на КУД Живинице од Босна и Херцеговина, Културно-уметничкото друштво Брезница од Република Бугарија и Културно-уметничкото друштво Ристо Донев Учителот од Штип.